Живееме во ера кога имаме реални опасности од загадување и климатски промени. Паралелно со тоа се менуваат и социоекономските услови во урбаните средини, што создава потреба да размислуваме за намалување на опасностите од загадувањето на животната средина и намалување на емисиите на штетни издувни гасови. Во таа насока секогаш можеме подобро. Еден од начините е токму употребата на електрични превозни средства, особено нивно користење во јавниот превоз. И токму оваа демо тура со електричниот автобус на Ауто Македонија само ни ја покажува можноста и иднината кон која треба да се стремиме за да ги подобриме условите за живот на граѓаните на Прилеп. Јавен електричен градски превоз со нула емисии на штетни гасови. Искрено се надевам дека во иднина низ прилепските улици овие автобуси ќе бидат наше секојдневие. Во оваа прилика на компанијата Ауто Македонија им го честитам јубилеот 75 години постоење на нашиот пазар и им се заблагодарувам што ни овозможија непосредно да се запознаеме со предностите и можностите кои ги нуди електричниот јавен превоз. Од името на компанијата Ауто Македонија сакаме да се заблагодариме на градот Прилеп и на градоначалникот што несебично ни помогнаа и ни пружија поддршка во реализацијата на оваа промотивна тура. Навистина е важно сите да го согледаме значењето што значи електричната мобилност за денешниот начин на живеење. Искрено се надеваме дека во годините кои што следат ќе гледаме се повеќе електрични автомобили, автобуси и превозни средства на улиците и на градовите во Македонија. Благодарам.